Две албански државјанки се приведени синоќа 1 час по полноќ во угостителскиот објект Виа Дарданија во Теарце. И двете на возраст од 21 и 26 години работеле како келнерки, но без пријавен престој во државата. При полициските контроли реализирани со соодветна судска наредба, акцијата била спроведена и во објектот Били 97 во Добри Дол. Таму затекнати биле две странски државјанки од Албанија и Бугарија на возраст од 20 и 30 години. Во овој случај девојките работеле како пејачки и танчерки. Приведените денеска се предадени во Одсекот за прекограничен криминал, миграции, странци и реадмисија за понатамошна постапка. Од Секторот за внатрешни работи информираат и за сообраќајна несреќа која вчера околу 19 часот се случила на улицата Видое Смилевски Бато во Тетово. Патничко возило со тетовски регистарски таблици управувано од 55-годишник од Сараќино загубило контрола и удрило во три паркирани возила. Од удирањето возачот, кој бил под дејство на алкохол, здобил телесни повреди. Пренесен е во тетовската болница и по укажаната помош пуштен на домашно лекување. Извршен е увид, а причина е неприлагодената брзина, додека вкупната материјална штета се проценува на 100.000 денари. На автопатот Тетово – Гостивар, пак во непосредна близина на клучката за Камењане, се случила сообраќајна несреќа во која учествувало полициско возило Land Rover, управувано од 33-годишен полициски службеник од Гостиварско и 65-годишен пешак од Тетово кој се движел по десната сообраќајна лента. Во несреќата, возилото загубило контрола и се превртело на покривот, при што возачот и уште три сопатници задобиле телесни повреди, пренесени биле во Тетовската клиничка болница, по укажаната помош пуштени се дома. Пешакот поминал без повреди. Извршен е увид и се утврдуваат причините. Материјалната штета се проценува на 300.000 денари. Во Гостивар пак вчера попладне нарушен бил јавниот ред и мир во дворот на Средното општинско техничко училиште. По претходна расправија во која учествувале три ученици од една страна на возраст од 15, 16 и 18 години и 17-годишен ученик од друга страна. 17-годишниот гостиварец најпрво ги навредувал пошто извадил нож и им нанел расекотини, на едниот во левата надколеница, на другиот во грбот, а на третиот на двете раце. Тројцата повредени ученици пренесени се во гостиварската болница, укажана им е помош и пуштени се на домашно лекување. 17-годишниот ученик е приведен.